Новите истражувања откриваат сериозни здравствени ризици поврзани со консумирањето засладени пијалаци. Научниците предупредуваат дека редовното пиење на овие пијалаци значително го зголемува ризикот од дебелина, дијабетес тип 2 и срцеви заболувања. Според податоците, големиот внес на шеќери преку пијалаците не само што придонесува за акумулација на калории, туку и негативно влијае на метаболизмот. Дополнително, истражувањата покажуваат дека засладените пијалаци се поврзуваат со зголемен ризик од хронични воспаленија и нарушување на менталното здравје. Експертите апелираат за итна потреба од зголемување на свесноста кај населението и намалување на консумацијата на вакви пијалаци, особено кај младите. Тие предлагаат воведување строги регулативи за рекламирање и зголемување на даноците за производите со висок шеќер. Овие алармантни откритија претставуваат повик за акција на глобално ниво. Намалувањето на потрошувачката на засладени пијалаци може значително да придонесе за подобрување на јавното здравје и превенција на низа заболувања. Италијанската кујна е позната по својата едноставност и балансирани оброци кои можат да бидат и вкусни и здрави. Ви претставуваме пет јадења за секој ден од неделата, кои ќе ви овозможат да уживате како вистински гурмани без да се грижите за вашата линија. Понеделник, талијатели со песто од босилек, сварете 150 грама интегрални талијатели. Во блендер измешајте босилек, лук, пармезан, борови ореви и малку маслиново масло. Додадете песто на пастата и сервирајте со свежо рендан пармезан. Вторник, интегрална пица маргарита. Користете интегрално тесто за пица, нанесете доматен сос, свежа моцарела и неколку листови босилек. Печете на 220 степени Целзиусови околу 10 минути. Оваа лесна варијанта на пица е идеална за здрав оброк. Среда, рижото со зеленчук, во тава запржете кромит, морков и тиквичка, додадете 150 грама ориз за рижото и постепено додавајте зеленчукова супа. На крајот, додадете пармезан и малку путер за кремаста текстура. Четврток, салата капрезе со пилешко, комбинирајте домати, свежа моцарела и босилек, а за протеински додаток додадете на скара печено пилешко филе. Прелијте со балсамико и малку маслиново масло. Петок, шпагети со морски плодови, сварете 150 грама шпагети и во тава подгответе сос од лук, маслиново масло, бело вино и морски плодови. Сервирајте со свеж макдонос и лимон. Секој од овие рецепти е здрав, вкусен и лесен за подготовка, овозможувајќи ви да ја искусите италијанската магија секој ден од неделата.